има значително влијание во формирањето на јавното мислење, подигнувањето на јавната свест за важни прашања во општеството. Медиумите се важни актери кои можат да дадат придонес кон постигнување на родовата еднаквост во општеството. Интегрирањето на родовата перспектива во медиумите е моќна алатка во процесот на унапредувањето на рамноправноста меѓу жените и мажите во општеството. Важно е политиките на информирање и содржините на нивните програми да бидат спроведени на родово балансиран начин. Жените се значително помалку застапени во вестите, информативните и дебатните емисии. Дополнителен предизвик е и самата содржина на медиумските прилози, кои честопати ја зајакнуваат дискриминацијата по родова основа. Медиумите имаат потреба од повеќе родово освестени новинари и новинарки и уреднички и уредници зад сцената, кои на достоен начин ќе ги облекуваат женските ликови и нивните приказни. Начинот на кој се презентираат жените во медиумите влијае врз односот помеѓу мажите и жените, но и на тоа како жените размислуваат и се однесуваат кон самите себе.